Почитувани, во раните утрински часови опожарено е возилото на поранешниот градоначалник на Прилеп Сашо Кригановски од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Прилеп најостро го осудува овој вандалски чин и целосно застанува во заштита на нашиот истакнат партиски член и единствен градоначалник на Прилеп од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Професионалците во полициската станица во Прилеп се должни во најскоро време да ги пронајдат организаторите и сторителите на овој брутален атак. Очекуваме брза разрешница на овој случај, да не се дозволи ова да остане уште еден од низата нерасветлени случаи со запалени возила во Прилеп и дали истиот има политичка позадина. Сѐ позачестените проблеми со мирот и безбедноста на граѓаните на Прилеп на површина ги вадат сите технички и кадровски проблеми со кои што се соочува полицијата. Според нашите информации, командирот на полициската станица во Прилеп моментално е во оставка, но граѓаните никој не ги информира од кои причини. Во моментов, прилепската полиција ги има најлошите резултати на ниво на Република Македонија во справување со случаи поврзани со криминал и безбедност. Дали причината за тоа е што најголемиот дел од раководниот кадар во прилепската полиција е поставен без соодветно образование за позицијата и работното место? Го повикуваме градоначалникот Марија Ристески и посебно претседателот на Совет на општина Прилеп Никола Димески да престанат да бидат соучесници во партизирањето и уништувањето на професионалноста на полицијата на штета на нашите сограѓани. Веднаш да се заложат за командир на полициската станица да биде поставен чесен професионалец, кој ќе ги врати угледот и достоинството на вработените во Министерството за внатрешни работи, како и загубената доверба кај граѓаните. Мора да се создадат соодветни услови за нормално, непречено и професионално функционирање на полицијата во Прилеп. Граѓаните на општина Прилеп, без разлика на партиската, верската и друга определба, мора да се чувствуваат подеднакво заштитени од полицијата и сите да се осеќаат и чувствуваат безбедно во своето живеење. Благодарам. Денеска рековте да се постави професионалец. Имате ли некои сознанија дека досегашниот командир не беше професионалец? Или имаше утки во работата или било како, мислам, што... Ние како Совет на општина Прилеп добиваме шестмесечни извештаи за работата на полициската станица и за жал се катастрофални тие резултати на справувањето со криминалот. Ние сугериравме и укажувавме дека вистински професионалци не се поставуваат во полициската станица во Прилеп. За жал, податоците ги оправдуваа нашите стравувања и забелешки кои што тогаш ги дававме. И сега стоиме на заклучокот дека сѐ уште полициската станица во Прилеп не ја раководат професионалци кои што за една ваква голема општина треба да работат во полициската станица. И ако се продолжи со овој тренд на растурање на полициската станица, жал ми е да констатирам дека ќе бидеме сведоци на уште поголем степен на криминалитет и нарушување на безбедноста на граѓаните.